Највисоко признание за поетскиот опус на Раде Силјан во Молдавија. Пред неколку дена Силјан се врати од Меѓународниот поетски фестивал што се одржа од 19 до 24 мај во Кишињев, главен град на Република Молдавија. На истиот му беше врачена Гран При наградата за поетскиот опус на свеченоста во Националниот театар Михаил Еминеску. Се чувствувам многу горд што бев добитник на едно високо престижно признание на поетска манифестација од меѓународен карактер, на која учествува тридесетина автори од европските земји, и јас имав таа среќа за поетски опус да ја добијам главната награда, Гран При, што значи дека и нашите вредности на некој начин си добиваат еден легитимитет и надвор од Македонија. Во рамките на манифестацијата во свечената сала на Академијата на науките и уметностите на Молдавија се одржа и промоција на најновото поетско остварување на авторот. Станува збор за романското издание на поетската книга „Сенки на векот“, на која зборуваше академикот Николае Дабижа. Во оваа пригода беше исто за време на манифестацијата промовирана и мојата најнова поетска книга на романски јазик. Промовирана беше во највисоката институција научна, Академијата на науките и уметностите на Молдавија, и за неа говореа истакнати академици и писатели од Кишињев. Македонскиот поет Раде Силјан во Молдавија беше представен како еден од најавтентичните поети на нашето време. Неговата поезија во континуитет се преведува на повеќе светски јазици.